Добар ден. Јас сум Весна Попучовска, оделенски наставник во основното училиште Александар Турунџев од село Кукуречани, Битола. Денешниот час по математика за четврто оделение има наслов Броење нанапред и наназад под нулата. На овој час ќе научите да препознавате и продолжувате бројни низи, чии членови се добиени со броење во константни чекори, ќе ја продолжувате низата и под нулата кога броите наназад, ќе опишувате бројната низа, односно ќе објаснувате зошто тие броеви сте ги запишале во бројната низа и ќе ги препознавате односите помеѓу секој број. За овој час ќе ви биде потребна училишната тетрадка по математика, линијер, молив, гума и дрвени боички. Да се посетиме што научите на минатиот час. Научивте дека броевите кои што се помали од нула се викаат негативни броеви. Пред нив секогаш стои знакот минус, например, минус 1, минус 2, минус 3. Исто така научивте дека броевите кои што се поголеми од нула се викаат позитивни броеви. Негативните и позитивните броеви се прикажани на оваа бројна оска. Негативните броеви се наоѓаат лево од нулата, запишани со сина боичка, а позитивните десно од нулата, запишани со црвена боичка. Во првата активност треба да броиме нанапред, почнувајќи од двоцифрен број, а ќе броиме со чекор 6. За таа цел ќе ја употребиме оваа бројна оска и ќе започнеме со броење од бројот 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стрелката го покажува бројот 17. За овој пример, треба да запишеме еден броен израз. Затоа што броиме нанапред, тоа ќе биде збир. 11 плюс 6 е еднакво на 17. Продолжуваме со броење од бројот 17. Нанапред 6 чекори. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дојдовме до бројот 23. Од овој пример ќе запишиме исто така збир. 17 плюс 6 е еднакво на 23. Сега броиме нанапред од бројот 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дојдовме до бројот 23. И 9. Збирот за овој пример е 23 плюс 6 е еднакво на 29. На овој начин добивме една бројна низа, а тоа се броевите 11, 17, 23 и 29. Оваа низа расте за 6. Може да го запрете видеото, да ја нацртате бројната оска со броевите и чекорите, и да ги препишете задачите и бројната низа. Потоа, продолжете со гледање на видеото. Во втората активност, ќе броиме нанапред, почнувајќи од негативен број. Чекорот на броење ќе ни биде 6. Ќе ја употребиме оваа бројна оска, а започнуваме со броење од бројот минус 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стрелката го покажува бројот минус 1. Како ќе запишеме збир за овој пример? Лесно. Прво ќе го запишеме бројот од кој што почнавме со бројање, ќе ги додадеме чекорите и ќе го запишеме како резултат бројот до кој што сме дошле. Минус 7 плюс 6 е еднакво на минус 1. Продолжуваме со броење од минус 1. 6 чекори нанапред. Внимавајте, ќе преминиме преку нулата. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дојдовме до бројот 5. Треба да запишеме збир и за овој пример. Значи, што рековме? Прво ќе го запишиме бројот од кој што почнавме да броиме. Минус 1. Плюс бројот на чекорите 6
е еднаков на бројот до кој што стигнавме. Значи, минус 1 плюс 6 е еднако на 5. Сега, од 5 ќе броиме 6 чекори нанапред. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дојдовме до бројот 11. Овде е лесно. 5 плюс 6 е еднакво на 11. Добивме бројна низа од 4 броеви, која почнува од негативен број. Минус 7, минус 7, 5, 11. Оваа низа расте од најмалиот до најголемиот број за чекор 6. Тоа значи дека секој следен број е за 6 поголем од предходниот број. Запрете го видеото, нацртајте ова бројна низа, ова бројна оска, запишете ги броевите, чекорите, задачите и бројната низа. А потоа продолжете со гледање на видеото. Во третата активност ќе броиме наназад од двоцифрен број за 6. Ќе употребиме оваа бројна оска, а ќе започнеме со броење од бројот 11. 6 чекори наназад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дојдовме до бројот 5. За овој пример треба да запишеме броен израз. Затоа што броиме наназад, тоа ќе биде разлика. Значи, 11 минус 6 е еднакво на 5. Броиме од 5 наназад 6 чекори. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дојдовме до бројот минус 1. Ја преминавме нулата, значи. Како ќе запишеме разликата за овој пример? Прво, бројот од кој што почнавме да броиме, тоа е 5. Минус 6 е чекори и резултатот, бројот до кој што стигнавме. Значи, 5 минус 6 е еднакво на минус 1. И уште од бројот минус 1 ќе изброиме 6 чекори наназад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вака стигнавме до бројот минус 7. Што мислите? Како ќе запишеме разликата? Значи, прво бројот од кој што почнавме да броиме, минус 6 чекори, а во резултатот бројот до кој што дојдовме. Минус 1, минус 6 е еднакво на минус 7. Оваа бројна низа опаѓа за 6. Таа во себе ги има броевите 11, 5, минус 1, минус 7. И оваа бројна оска со броевите и чекорите, задачите и бројната низа, запишете ги во вашите тетрадки. Запрете го видеото, запишете, а потоа продолжете со гледање. Имаме нова активност, во која што треба да ја дополниме бројната оска, на која што недостасуваат некои броеви. Тоа е оваа бројна оска. Погледнете ги прво броевите кои што ги има во неа. Треба да го најдеме чекорот за кој таа расте, затоа што почнува на негативен број, а завршува со позитивен број. Значи, расти. Како ќе го најдеме чекорот? Ќе ги погледнеме последните два броеви 7 и 17. Од 7 до 17 имаме 10 чекори. Значи, оваа бројна оска, броевите на оваа бројна оска растат за 10. Затоа, првиот број кој што недостасува е бројот минус 63, па минус 33, минус 13. Е сега, сакам да ви го објаснам како сме дошле од минус 3 до 7. За таа цел ќе направиме нова бројна оска со броевите од минус 3 до 7. Значи, низата растеше за 10. Ајде да видиме. Треба да направиме 10 чекори. 1, 2,
3, стигнавме до нулата. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Од минус 3 до 0 има 3 чекори. Од 0 до 7, 7 чекори. 3 плюс 7 е еднакво на 10. Кој е бројот после 17? Тоа е бројот 27. Сега, ученици, треба да ги запишеме негативните броеви, односно да ги одредиме. Што рековме? Кои се негативни броеви? Сите броеви кои пред нив имаат знак минус. Значи, овде ќе ги запишеме сите тие броеви од оваа низа. А кои се позитивни броеви? Дали знаете? Рековме дека позитивните броеви се наоѓаат десно од нулата. Тука ги имаме 7, 17 и 27. Но што гледате овде? Тука е запишена и нулата. Значи, ученици, и нулата е позитивен број. Ни остана уште една активност, а тоа е споредување на броевите. Негативните броеви може да ги споредуваме и со позитивни, и со негативни броеви. За да можеме правилно да ги споредиме, треба да ги знаеме овие две правила. Првото правило гласи: негативните броеви се помали од позитивните броеви. Како ќе го покажеме ова правило? Еве една бројна низа. Таа започнува на бројот минус 3, а останатите се позитивни броеви. Кој е најмал број овде? Минус 3. А кој е најголем број? 1000. Еве еден пример на споредба со негативен со позитивен број. Минус 20 е помал од 20. Можевме да го запишиме и обратно. Прво позитивниот број, па ќе гласеше 20 е поголем од минус 20. Еве го и второто правило. Негативните броеви, поблиски до нулата, се поголеми од негативните броеви кои што се наоѓаат подалеку од нулата. Еве една бројна низа во која што имаме само негативни броеви. Кога би требало да ја запишеме нулата, таа ќе ја запишеме овде. Значи, таа нула би требало да биде запишана овде. Најдалеку од нулата се наоѓа бројот минус 124, затоа тој е најмал, а најблиску до нулата би се наоѓал бројот минус 1, затоа тој е најголем број. Еве еден пример на споредување на два негативни броеви. Минус 40 е помал од минус 4. Доколку ги запишиме обратно броевите, тогаш би гласело: минус 4 е поголем од минус 40. Ваша задача е да го запрете видеото, да ги запишите овие две правила, примерите на споредување, но сега да запишите и по два нови примери за секое правило. На крај, ученици, од овој час и домашна работа. За домашна работа имате две задачи. Во првата задача дадени се неколку негативни и неколку позитивни броеви. Ваша задача е да ги подредите броевите, почнувајќи од најмалиот. Внимавајте, погледнете оваа бројна оска горе, таа ќе ви помогне. Најмал број е бројот минус 3, а најголем е бројот 3. Во втората задача треба да ги одговорите следните прашања. Која температура е за 6 степени повисока од минус 20 степени Целзиусови? На која температура е за 5 степени постудено отколку на 10 степени Целзиусови? Која температура е за 7 степени повисока од минус 3 степени Целзиусови? Може да ви помогне овој термометар овде. Секој одговор на овие прашања треба да го прикажете на бројна оска.
Внимавајте при решавањето на овие задачи, не само на овие, туку и кога ќе решавате и други задачи. Внимателно прочитајте ги неколку пати, еднаш, два пати, три пати, размислете, а потоа решете ги или одговорете ги. Ученици, играјте со броевите, забавувајте се, правете свои низи со кои што ќе броите нанапред или наназад преку нулата. Ви посакувам успешна работа, ви благодарам за вниманието и довидување до некој следен пат.